Dobar den, počitovani gledači, minuta od početaka na prevarota во Битола, каде силите ќе ги одмерат екипите на Перистер и Ава Охрид. Мечот петната рунда, доста значен за домакините, исто така и за гостите кои во овој надпревар влегуваат како фаворити. Перистер нема победа по 4 одиграни мечеви, додека Охрид има егало скор, 2 победи и 2 порази после 4 одиграни надпревари. Владимир Ѓорович ги дели последните совети пред почетокот на мечот, затоа што првиот тренер на екипата Петар Сочаровски одработува суспензијата од оние два натревари кои беше казнен поради испадот во Кавадарци. Исто така и Зоран Петковски, тренер на екипата на Перистер, кој ги подели последните совети. Домашните играчи веќе се на теренот, а се чекаат уште гостите кои ќе настапат во плава комбинација, додека домакините очекувано во зелено-бела комбинација. Со број 2 можеме да го видиме новиот играч на Ава Охрид, Емир Зимич, кој вчера ги засили охридските редови, а денес веднаш ќе дебитира и ќе биде од голема помош за екипата покрај Зимич. Новиот кошаркар на паркетот се Реми Бери, Донески, Антонио Донески, Слобод Михаловски, Рос Кенети и Емир Зимич, како што кажав, а за гостите настапуваат со број 14 Фландербург, со број 15 Голубович, број 5 Джон Свет Лео, број 8 Анакиевски, не можам да забележам што е со број 7 Луис Роберт, Бери погодува го отвара резултатот. Зимича асистираше од она подфрлање со топката и успеа да поентира Охрид лесни поени. Лукас до Лео. Фаулирана со број 14 Фландербург од Зимича, парфаул за новиот кошаркар на Охрид. Али оди со број 14 на слободни фрлања Фландербург. Погодува Фландербург. Два пати прецизно Фландербург е гал 2-2 на семафорот по 35 секунди. Охрид позиционен напад. Зимич. Михајловски, Бери. Бери од табла. Скор пат прецизен францускиот интернационалец. 4-2 за Охрид. Лукас. Со Рос Кенет, Анакиевски, еден од подобрите играчи на Перистер. Удар на Голубович, но не заврши во кошот. Михајловски, грешка на Михајловски, Перистер има полу контра. Лукас, негова Лукас, Бери за Кенет, овај за Михајловски. Не забележав од кој е фаулот, но немалку важно. Донески со топка за Зимич. Зимич не прецизен, останува 4-2. За 3. Лео погодува 5-4 за екипата на Перистер. Рос Кенет. Бери, има Зимич, Донески, не се реши да бие за 3 Донески, сепак го прави тоа Донески, непрецизен.
Офанзивен скок на Зимично, не поентира Пелистер, има напад Лукас. За Лео. Ја нагази линијата. Техничка грешка на Пелистера. Станува 5-4 резултатот. По повеќе од 2 минути и 20 секунди игра. Бери, бара Зимич топка, еден со Голубович. Зимич, Донески, Михајловски, ова е негова, ова е негова позиција, не поентира, останува 5-4, во корист на домакините. Анакиевски, Голубович, блокава од Зимич, Бери оди во полу контра. Бери, фаул од Анакиевски. Важат поените на Бери, но дали ќе има две слободни фала, би требало да има ако не важат поените. Нема ни две слободни топка од страна, ќе има само за Охрид. Зимич. Грешка на Зимич, 5-4 останува резултатот. Охрид имаше две полуприлики за поени, но ете, прво не искористи Михајловски, а премалку и Бери, кој беше грубо фаулиран. Останува 1 плюс за гостите. Голубович за 3. Непрецизен, далеку непрецизен од, за разлика од Лео, кој поентираше пред негде околу минута и пол и донесе водство прво на мечот за Пелистер, кој се уште трае на семафорот. Роскенеца топка. Бери. Донески, Михајловски. Нова грешка на Охрид. Лукас поентира со број 7. Парни поени за Лукас. 7-4 за Пелистер. Плюс 3. Роскенен. Донески. Бери. Бара Бери топка. Добива 1-1 со... Со Лукас се извинувам. Фаулиран Бери. Две слободни за францускиот интернационалец, кој ги постигна 4-те поени за сега на мечот во спортската сала Млада Зобитова. Петтиот запишува за своето име Бери. Најефикасен е во охридските редови. Според да во вкупна реализација. Полу 20 поени има реализација Бери. А како што е трнат, ќе се стигне до вообичаените поени постигнати, затоа што 6-та до сега, 6-та пеа дело на Бери. Во Лубовичот голема доза на среќа поентира од 3 поени, 10-6 за екипата на Пелистер. Михајловски за Зимич. Забива Зимич, атрактивна завршница, први поени на Зимич во сино-бели одрес. Нека му бидат со среќа и нека не радува многу. Од 10-8 за екипата на Пелистер. Одлична тимска акција на Охријани, која започне од Роскенет, проложи Донески, Михајловски и Зимич. Сите кошаркари учествува. Лео за 3. Прецизен Лео. Шести поен. 13-8 за екипата на Пелистера. Три тројки на
на Пелистерци во овие 4,5 минути игра. Бери од втора Зивич поентира, негов четврти, 13-10. Според овие 5 минути, колку што изминаа во салата младоста, Зимич ќе биде одлично засилување. Подобрачите за охридските бели. Рос Кенен. Бери. Лукас. Анакиевски за 3. Саме Анакиевски е прецизен. Четврта тројка на домашните кошаркари, очекувано минута одмор за Охријани. Заврши минутата одмор за гостинските кошаркари, кој има напад. Рос Кенен. Не можам да забележам зашто разговараат судиите, а нешто околу семафорот е. И дали времето течеше пред да ја прими топката Рос Кенен. Веројатно се разбра на свој начин судиите делегатот. Бери, Рос Кенен, Зимич. Табла не погодува, станува 16-10. Лукас. Фаул. Донески. Лукас. Лукас за 3. Не прецизен. Топката ќе излезе во аут, ја остава Зимич. Рос Кенен. Донески до Рос Кенен. Михајловски за 3. Непрецизен. Лукас најде простор да му избоја на играчите, а Голубовиќ атрактивно асистира до Фландербург, кој со четвртиот поен носи најголема предност од 8 поени на семафорот. 18-10, 3 минути и 40 секунди од крајот на првиот квартал во спортската сала. Младост чекорија Бери. Анакиевски, Краљодонески.
Кросс Кенен. Поводува Зимич от втора. Негов шести поен, шести на Бери 12, вкупно 18-12 за екипата на Пелистер. Лукас блокира над Зимич. Роскенен. Михайловски. Табла прецизен Михайловски. Негови први поен 18-14, очекувано. Овој пат тайм-аут за екипата на Пелистер. Во овие завршни 3 минути од првиот квартал во обитола во игра влезе Цонков, се врати од она повреда која имаше Цонков и на местото од Бери веројатно ќе ги доигра овие 3 минути. Донес ќе оди со Алакиевски во дуел. Ландербург за 2 непрецизен, офанзивен скок на Лео. За 3, непрецизен, офанзивен скок на Фландербург овај пат. Чекори од Лукас, токму така. Чекори од Лукас, не реализира Пелистер. Охрид има шанса комплетно да се врати резултатски во игра. Имаше негатива од 8 поени, 18-10 со 4-0 серија, стигна до 18-14 и сега има шанса да се врати комплетно во игра. Михайловски. Роскенет за 3, преку човек, поентира Роскенет за 3, 18-17, минус 1 за Охрид, а беше минус 8. Лео, излегува Цонков на него, Анакиевски, не се реши да бие за 3 Анакиевски, го прави тоа за 2. И греши, не реализира. А Охрид има шанса преку Роскенен да стигне до водство. Роскенен. Донески. Легува Донески. Не реализира. Анакиевски. Лукас. За 3. Се намести, но непрецизен. Но ја прифаќа топката Анакиевски. 14 секунди напад за Пелистер на минута и 10 секунди до крај. Фландербург. Дуел со Михайловски. Поводува Фландербург. Него шести поен. 20-17 за Пелистер. Уште минута има. Зимич. Две слободни за најновиот играч во екипата на АВА Охрид. Емир Зимич. Има тројна измена во Охридскиот состав. Влегуваат Бери, Левковски и Григоријевич. Излегуваат Михајловски, Роскенет и Донески. Со малце по-агресивна одбрана ке... ке го доиграат овие
50 секунди од овој период охридските кошаркари. Седми поена Зимич. Најефикасен во охридскиот состав. 6 има Бери, 3 има Рос Кенеди, 2 Михајловски. Еднаш беше прецизен Зимич, 20-18. Пелистир има напад преко Лукас. Лукас со Бери. Офанзивен скок на Пелистир, но има 5 секунди затоа што топката не допре обрач. Што 5 секунди има значи за напад Пелистир. Бидејќи после ударот на Лукас ми се чини дека беше топката не додирна обрач. Фландербург, Лукас, се ослободи Лукас, би од голема далечина, не поентира, охрита. Има нападот, овој напад до крај, веројатно. Повторно проблем со семафора, но не мал семафор на добрачите, 117, а на главниот 16,9. Цонков ја држи топката, вара Бери, Цонков ги трга своите соиграчи, уште 5 секунди има, Бери, две слободни има за Бери, 2 секунди веројатно напад за Пелистир. Бери, погодува Бери, седми поен се заначува со Зимич. Еднаш беше прецизен на Бери и Пелистир ја добива оваа прва четвртина со 1 поен пренос, 20-19. Давков ќе уфали топката во игра во овие втори 10 минути во младост во Битола. Лукас во дуел со Цонков. Фаул во нападот Голубовишат Лијан. Напад. Бери.
Лично от Давков. Два фаули бързи на за екипата на Перистера. Каква тактична завършница на Бери под задаването на Левковски. 9-ти поен за Бери, водство за Охрид. 21-20, 18-10 беше едно време, а сега е 21-20, 11-2 серия на Охрид. Голубович водил со Лиам. Голубович фаулиран, две слободни за центарот на Пелистер. Четврти поен за Голубович, 27-21. Петти поен за Голубович. Цонков, Док Григоревич. Левковски. Цонков. Цонков за три. Поентира Цонков, първи поен за него в истинско време. Голубович. Конверзација на домашниот тренер Зоран Петковски со главниот судија Антовски. Митровски се извинувам, а во меѓувреме Голубович поентира, негов шести поен, трето слободно фрлање. На толку ќе остане за сега, 23-24 за екипата на Охрид. Левковски. Бегат Голубович, Левковски. Лиан. От табла поентира Томас Лиан. 26-23 за Охрид. Голубович не реализира. Бери и Григоревич заедно ја прифати оваа топка. Цонков. Цонков оди. Не поентира на Бери од втора, атрактивна завршница, 11-ти поен. Негова специјалност е ваквите поени од втор обид. А тоа го демонстрира во два наврати денеска, 28-23 за Охрид. Лукас. Лео, за малце Левковски ќе украдеше оваа топка. Илиевски за три, непрецизен. Голубовича припака топката, фаул од Томас Лиан. Само да видам судиите. Број 13. Број 8. Се извинува, о, Левковски е фаул. 28-23 за Охрид. Пелистер има напад. Лео. Лукас. Техничка грешка за Левковски од еден од судиите за изнудување на фаул. Се чини дека ова е Лалков.
Анакиевски непрецизен. Лукас ја прима топка, Цонков излегува. Влубови за три, непрецизен, прифака Томаш Лијан топката, Бери добива, оди 1-1. Бери со задршка, има фаул од Голубович и две слободни за најефикасниот играч во Охридскиот состав, Реми Бери. Му сугерира Антеа од клупата на Бери да не брза, да не форсира. Бери оди на линијата за слободни фаула, измена во домашниот состав, излегува Голубович, влегува Фландербург, а на паркетот се уште со број 10 Илиевски, број 8 Анакиевски, број 7 Лукас и број 5 Лео. Бери прецизен во првиот обид, негов 12-ти поен, 29-23 за Охрид. Највисока преносе за Охридскиот состав. Ова кој е на семафорот, а Берија изголемува со 13-тиот поен за дополнителен 1-30-23. Лукас за три. Погодува. Петти поен на Лукас. 30-26 намалува на 4. Лукас за Левковски. Бери. Лео за Томас. Излезе Лео на Бери. Лукас. Левковски излегува на Лукас. Олична одбрана на Охрид. Излегува Донецки. Зимич, излегува Левковски и Томас Лијан. Цонков, Бери, Зимич. Григоријевича! Со фаул поентира Григоријевич. Први поен за него. Плюс 6 за Охрид. И дополнително слободно фрлење, попударно 2 плюс 1, 33-26. Охрид ја вратил на тројка на Лукас. Илиевски, Анакиевски. Анакиевски. Фаулот Донецки, две слободни фрлања ќе има за Анакиевски. Анакиевски прецизен во првиот обид, четврти поен, премалку за еден од подобрите кошаркари во состава на Пелистер. Еднаш само прецизен беше Анакиевски, што го потврди мојот став за овој кошаркар. 33-27 плюс 6 за Охрид. Цонков, Григоријевич, Бери. Табла поентира Бери, 15-ти поем. 35-27, плюс 8 за Охрид. Највисоко водство. И да напомене, нека и Пелистер имаше во текот на мечот вакво водство во првиот квартал. 18-10, но сега е 35-27 за Охрид. Малку треба во кошарката да се прокоцкаат 8 поени. Лео. Ууу, каква блокада на Зимич! Царува денеска Зимич во рекетот под својот обрач. Уште 2 секунди има за напад Пелистер. 2.17 е висок Зимич. 2.17 е висок Зимич и кога ќе му се додаде и раката од 60 сантиви, сигурно доаѓа до 3, на 3 метри. Се одбрана Охрид.
станува 35-27, на повеќе од 5 минути игра, колку што престанува да во вториот период. Цонков. Цонков оди за Донески. Се реши да бие Донески, Григоријевич. Грешка не Григоријевич, Лукас. Слободни фрлања има за... За Лукас излегува Григоријевич и Цонков, излегува Роскенет и Михајловски прва да постава на Охрид моментално. На паркетот Зимич, Михајловски, Роскенет, Бери и Донески. А во домашниот состав недостасува само Голубович од онаа стартна прва петорка која имаше Пелистер на почетокот од овој надпревар. 6 поен на Лукас, 35-28, намалува Лукас на 35-29, плюс 6 за Охрид. Роскенен. Донецки за Михайловски, сами Михайловски. Негодуваат и од клубата на Пелистер за овој фаул, но таков е судискиот живот, секој некогаш ќе биде незадоволен. Овој пат во случај се домашните кошаркари. Два пати прецизен Бери, него 17 поен, 37-29, грешка на Пелистер. Може би Охрид во оваа четвртина би го решил победникот, но рано е да се прогнозира такво нешто. 37-29 е семафорот, минута одмор за домашниот состав Пелистер. Напад за Охрид, подобрач од на Пелистер. Зимич. Не прецизен Зимич, 37-29, уште 4 минути и 20 секунди има за игра. Лукас, Алакиевски. Алакиевски. Непрецизен на Михайловски, прифаќа топачка под кошот. Донески за Зимич. Лукас оди во контра. Не реализира со број 13. Талески, предходно и Лукас. 37-29, мала бркотица по теренот, а очекуван Охрид ќе ја
за природа, бери, донески, Роскенен, уште една секунда, непрецизен, но донески ја прифака топката за Зимича, завршница на Зимич, 39-29, плюс 10 за Охрид. 9-ти поен на Зимич за плюс 10. На 3 минути до крајот на првото полувреме во Битола. Анакиевски. Фландербург погодува. 8-ми поен. 39-31. Михајловски. Бери, од втора! Од втора Бери! Не се пишува овој кошаркар. 19-ти поен на Бери. Нови плюс 10 за Охрид. Лукас. Краде Роскенен. Не, сепак останува Пелистер во напад, но има уште 8 секунди. На Киевски за 3. Не погодува Михајловски. За Роскенет, олична одбрана на Бери, за малцек имаш атракција. Нема ништо, нема ништо, сега стварно нема ништо, чиста одбрана Лукас. Лукас, Лео, ја нагази линијата Лео и топка за екипата на Охрид. Добро е што со ваков учинок, наречам се, разви ова ситуација, ова бркотница одново на теренот. Не поентираше Охрид. Пелистер сгреши и остана плюс 10 за Охрид на семафорот. Роскенет. Бери добива топка. Бери. Фаулиран. Ке има две слободни веројатно за Бери, па што Пелистер излезе од бонус веќе. Има две слободни за Реми Бери, стрелец на 19 поени, 9 има Зимич, 3 има Цонков, 3 има Роскене, 3 има Томас Лиан, 2 Михајловски, 3 Григоријевич. 20-тиот го запиша Бери за своето име, 42-31. Два пати Реми Бери прецизен, 21 поен вкупно. Лукас со топка. 100 секунди има од ова прво полувреме. Охрид има плюс 12. Лукас. Уште 12 секунди има за напад, Пелистер. Анакиевски прецизен за 3. Анакиевски негов 7-ми поен, 43-34 плюс 9. Дали ќе врати Донески за не реализира, но Бери прифаќа офанзивен скок. Бери одново со топка за Донески. Има чекори од Донески, останува 43-34 за Охрид. Тоа минута и 7 секунди има до крајот на овој прв дел. Пелистер има 9 негатива и напад. Фландербург, Донески излегува на Киевски. Лукас, Лео за 3. Тоа е прецизен. Офанзивен скок на Талески. Лукас за 3. И тоа е непрецизен. Зимич овај пат ја прифати топката. Бери оди во полуконтра. Бери. Фал во напад, веројатно. Фал во напад од Бери. Станува 43-34. Што 30 секунди има за игра. Видја не има, има предност од 43-31.
Рос Кенен. Поентира Рос Кенен со фаул. Петти негов поен, 45-34 треба да стои на семафорот. Излегува Донески и Михајловски, излегува Григоријевич и Левковски. Плюс 11 за Охрид. Поентира Рос Кенет, на него 6 поен, плюс 12 за Охрид. Невисока предност за Охрид во е период, а Перистер ќе го троши до крај нападот. Има още 10 секунди. Лукас. Лукас. Не поентира Зимича. Бери, нема време. 34-46 во корис на Ава Охрид. Завршува првото полувреме во спортската сала Младост во Битола. Со слика се враќаме по вообичаената пауза 10 минути.
Со двоцифрено водство 46-34 плюс 12, охрид го започнува третиот квартал. Зимич, Роскенет за 3. Роскенет прецизен. Негов 9-ти поен. Охрид продолжува да го каже што застана во првиот дел. Плюс 15 за охридските сини. Лукас поентира за 2, но тој исто 9-ти поен како и Роскенет. Донески. Роскенет. Има две слободни за Роскенет. Фаул од Анакиевски. На паркетот Охрид настапува Михајловски, Донески, Роскенет, Бери и Зимиќ. Она прва петорка со која го започне. И гостите со таква постава. Фландербург, Голубович со број 9, Давков, Лукас и Анакиевски. Лео не достасува од она прва петорка. Давков е на негово место. Роскенет. Еднаш прецизен. 10-ти негов поен. Лукас. Фаулот Роскенет. Лукас. За 2 Лукас, прецизен. Поени во серија на Лукас, 50-38 за Охрид. Плюс 12. Бери, Дејосто Давков, Бери. Донески, Михајловски, Роскенен. Бери добива топка. Со Голубович, Бери со задршка, со чекор назад, не поентира. Лукас. 6-ти поен на серија на Лукас. Вкупно 13-ти. 50-40 за екипата на Охрид. Намалува на 10 поени. Пелистер губеше со 15. Роскенет. Донески за 3. Не реализира. Лукас. Голубович за 3. Непрецизен. Михајловски прифаќа подобрачо на Охрид. Роскенет за Зимич. Ќе остане Охрид во напад, но има 14 секунди за да поентира. Зимич. За Роскенет. Бара Бери топка. Донески. Михајловски. Не прецизен, но тука е Бери. 23-ти поен на Бери. PS2-40 плюс 12 за Охрид. Она на позитива од од полувремето. Лукас непрецизен. Прво промашување на Лукас во овој квартал. Бери бара топка, добива од со Давков. Бери. Михајловски. Непрецизен. А овој пат Бери не успеа да ја прими топката. И да изнуди нов напад за својот тим. 3 минути изминаа до овој квартал. Охрид, што е најважно, ја чува предноста. 52-40, а на полувремето беше 46-34. По 6 поени на двете екипи.
Лукас. Втори фаул за Роскене. Нови поне на Лукас, 8-ми, 15-ти вкупно. Сите ги... Сите 8 нова поне за Пенистер во овој период ги постигна тој. Михајловски за Роскенет, се ослободи Роскенет од Лукас и поентира, 12-ти поен. Сега на еден вид дуел на Роскенет и Лукас во овој квартал. Лукас, още 3 секунди. Топка от страна за Пенистер, а Роскенет ќе напушти играта. Трет фаул на Роскенет, Цонков ќе влезе во игра. Сандербург, Лубович, Анакиевски, Лукас. Одизна Голубович, одлична акција на Пенистер, не поентира Голубович, останува 54-42. Цонков овај пат ке организира напад, бери за Зимич, 1-1 Зимич со Голубович, Зимич за Донески, Цонков, 3 секунди од бери. Лукас, Анакиевски, Лубич, одеја со Зимич. Фаул од Зимич, најверојатно, само да видам. Да. Фаул од Зимич. Охрид напреди четвртиот фаул, секој следен ќе биде функциониран со слободни фрлаја. Лукас, Анакиевски за 3, непрецизен. А потоа топката излезе во надмина обрачот и излезе во аута. Ја префали конструкцијата на кошот и топката излезе во аута. Уште 5 минути од овој период останува. Бери, атрактивна завршница, нова 25-ти поен, одлична акција на Михајловски, Зимич и Бери. Можеше да се забележи, која резултираше со лесни поени на Бери, 56-42, плюс 14 за Охрид. Добре што она серија на Лукас беше испратена со поени на Охрид. Лукас, одлично се ослободи од Цонков, што не искористи Пенистер. Ова серија на Лукас да ја спушти под до цифре на негативата на семафорот. Цонков, уште 10 секунди има. Цонков, Михајловски, Донески за Зимич. Зимич ја поентира. Одлична асистенција на Донески. За 11-ти поен на Зимич, 58-44. Лукас неуморен е во оваа четвртина. Донески за 3, не поентира. 58-44 останува резултатот. Лукас. Продолжува Лукас со симултанката во овој квартал. 19-ти негов поен. 58-46. 3,5 минути остануваат од овој период. Цонков. Уште 10 секунди, Донески, нов обид за 3. Донески не е прецизен. Лукас, оди во полуконтра, но само еден
Има кошаркар го, наоѓа Давков за три. Непрецизен. Останува 58-46. Фаулира на Цонков од Давков. Влезе во игра Лео. Донесли Михадовски, излегуваат, влегуваат Григоревич и Левковски. Цонков. Зимич за три. Непрецизен. Анакиевски, офанзивен скок, останува 58-46. Напушти играта Бери најверојатно, влегува Томас, Лијам. Зимич ја напушти играта, не Бери, влезе Томас Лијан. Анакиевски прецизен во првиот обид. Осми негов поен. И во вториот, девети вкупно. 58-48 по подолго време, а ја спушти негативата пениста на 10 поени. Содвиваше 12-14, сега е... Каква асистенција на Бери, само што тројка фали, еве ја на Левковски! Каква асистенција на Бери за Левковски, за плюс 13! Но не, стигна да се израдувам на другата страна. Фландербург погодува со фаул, негов 10-ти поен. За Охрид. Погодува 2+1 на Фландербург, 61-51. Цонков. Лукас оди. Грешка на Лукас, време беше да посфрли и овај кошаркар во овај фантастичен за него трет период. 10 вкупно поени реализираше Лукас. 2 минути до крајата новој трет квартал, Левковски за Бери. Цонков, Лијан. За три, не погодува. Неа прифака топката Григоријевича, станува 67-57. Лукас. За Лео. Овој пат за два бие Лео, не погодува. Фаул од Григоријевич, да, има фаул, да. Се забележа тоа. Може би фаулира беше претходно Григоријевич, но пред да... Кога видоа судиите, веќе дуелот беше од на страна од Григоријевич, а Фландербург прецизен. 12-ти поен. Два пати прецизен на Фландербург, 61-53, плюс 8 за Охридјани, 5-0 серија на Пелистер, Цонков. Томас Лијан за Григоријевич, на дуел со Голубович, Григоријевич не реализирано, Бери прифака. Грешка во чекори на Бери.
61-53 резултатот за Охрид. Апелистер има можност. Да ја намали оваа негатива. Легува Фландербург во состава на Пелистер, легува Талески, а во игра се врати Рос Кенет. Кај Охрид излезе Реми Бери. Лукас, уште минута за игра во младост, Ана Киевски со топка, излегува Левковски на него. Талески не реализира. Роскинет ја прифака топката. Ракиевски. Кески од Инак Григоријевич. Што 8 секунди има за напад Пелистер, на Кески. Голубович за 3. Не реализира, прифака Левковски. До Рос Кенет, добро е Охрид да реализира и да оди 102 цифрена преднос во последните 10 минути од овој натпревар. Ке го троши до крај времето. Рос Кенет. Уште 5 секунди има. Рос Кенет, фаул од Лукас. Добро е, ке одам на вакви тактички фаули. Кошакарите на Пелистер. Уште 4 секунди има за игра. Има Рос Кенет. На второ брач, не погодува Григоријевич! Оли си поени на Григоријевич за плюс 10! 63-53 за Охрид, по 30 минути игра во спортската сала Младост во Битола. Решавачки 10 минути во Битола, Охрид има двоцифрена предност, 63-53, но Пелистер има напад. Лукас. Во
Голубович, не се реши да бие за 3. Лео за 3. Не реализира. Роскинет ја прифака топката. Охрид треба да го одигра овој период. Стабилно, сигурно. И да не дозволи да влезе во паркотница по теренот. Која ќе резултира со лесни поени на Пелистер. Токму вака треба да се игра. Фаул од Лео на Бери. Зимич, одличен блок за Михајловски. Бери, ја прифака топката. Бери. Но Голубович одигра одлична одбрана. 63-53 останува. Лукас. Лукас. Роскинет краде. Зимич е под кошот со понизок играч на тука. Одличен блок од Зимич за Роскинет, кој поентира 14-ти поен. Фаул. Поени со фаул на Лукас. 21-ви. 65-55. Комплетира 2 плюс 1 Лукас, 22-ри поен. 25-ти има Реми Бери во охридскиот состав. Роскинет. Зимич. Левковски за Роскинет. Непрецензен Роскинет, но Зимич ја прифака топката. Михајловски е тука. Нас мири играта, топката оди во Левковски. Уште 8 секунди има за напад Охрид. Роскинет. Уште 2 секунди Роскинет. Се виде дека ова ќе биде непрецизен шут. Лукас. 65-55. Лукас за 3. Прецизен Лукас. 25-ти поен. 65-59 за Охрид. Плюс 6. Зимич. Зимич. Не пентира Зимич. 65-59 останува резултатот. Лукас. Анакиевски. Има Голубович блокиран од Зимич. Лукас, еден-еден со Роскинет. Добива блок од Голубович. Лукас, од голема далечина, не поентира. Бери дефанзивен скок и што е најдобро фаул. Иран, трет фаул за екипата на Пелистер. Треба да биде ова. Во овој период. Шест и 59. 6-2 е за екипата на за Пелистер во овој четврта период, а Бери прави грешка во чекори и топката му припаѓа на Пелистер, кој има негатива од 6 поени. Лукас. Талески. Добива топка на Киевски. На Киевски. Голубович, уште 4 секунди има за напад Пелистер. Лукас. Лукас.
Нема да важат планите на Лукаса. Добра одбрана на Охридскиот состав. Бери. За Михајловски, грешка на Бери. Лукас со топка. За Лео. За три Лео не прецизен на Михајловски прифаќа. Левковски има Бери. Левковски за Бери. Поентира. Одлично, одлична акција смирена на двајцата кошаркари. Тајмаут за екипата на Пелистер. Добро е што Охрид постигна поени, ја врати она, да речам, предност од 8 поени која гарантира некоја релативна сигурност во пресреден овие 6 минути 6 секунди кои остануваат до крајот на мечот. Јанески ја игра на местото од Левковски. Прв пат на мечот е Јанески ја игра, задолжен за Ракиевски. Фаул од Јанески. Ќе 5 минути има и 47 секунди во овој период. Ракиевски, мала топка Лукас, ја добива. За 2 Лукас, непрецизен. Одбој како Ковалевич поентира, 8 поен за него, 67-61, плюс 6 за Охрид, 5,5 минути има до крајот на мечот. Зимич. Бери. За 3 Бери, непрецизен. Останува 67-61. Лукас, гледува со Зимич. Бери краве. Грешка на Бери, останува 67-61. Точно 5 минути има до крајот на мечот. Имаше Охрид одлична можност да постигне лесни поени, но ете, Бери избрза и не реализираше. Ракиевски за Фландербург, која поентира 67-63. 15 поен на Фландербург. Минус 4 за Пелистер. Рос Кенет. Напомина топката на Зимича. Михајловски. Бери. Рос Кенет за 3. Непрецизен, Азимича, офанзивен скок, Михајловски,
влегува Јанески, влегува Левковски. Роске, фаул од Фландербург. Добре, што веќе ќе излезе екипата на Пелистер од бонусот, четврти фаул како што бројам јас. Техничка грешка на Охрита, тајмаут за екипата на Охрид на 4 минути и 15 секунди од крајот на мечот. Фландербург. Олакиевски. Олакиевски за три. Реализира Олакиевски. 12 поен, 66-67 за екипата на Охрита. Еден поен на... има предност Охрит. И напад. Къде е возбудено. Завршица, Бери. Михајловски фаулира Лукас. Ќе оди на линијата за слободни фрлања. Михајловски. Не реализира Михајловски. Лукас. Нешто не е во ред со семафорот. Два позитива е за Охрид, иако на семафор стоеше 67-66, сепак два е плюс за Охрид, 68-66. Дио на две осмици, Левковски и Анакиевски. Контира Анакиевски. 14 поен, 68-68. Егал на 3 минути и 25 секунди до краја на мечот. Бери за 3. Непрецизен. Зимича. Испадна топката во аут и напад за Пелистер. Yeah!
влегува Зилича, влегува Цонков. 68-68. Лукас. Четврти фаул за екипата на Охрид во овој квартал и двете екипи излегуваат бонус. Секој следен прекаршок ќе биде санкциониран со две слободни фрлања. Лукас. Пелиштар нема водство од она од крајот на првиот квартал. Роскене доди. Фаул ќе има за Роскинети две слободни фрлања, повреда се жалија на Киевски. Ке следиме, возбудлива завршница во спортската сала Младост во Битола. Како што сме навикнати на мечевите кога играат Пелиштар и Охрид. Лани во Билјанин извор и Охрид токму со триумф на Пелиштар обезбеди обстанак во Првалигашкото друштво, а пак Пелиштар со два разлика во регуларниот дел од првата лига го совлада Охрид тука со 65-63, ми се чини дека беше. Што значи дека секогаш следиме возбудливи завршници тука во Младост или во Охрид без разлика. Каде кога играат двете екипи, 15-ти поен на Роскенета, 69-68 за Охрид. Два пати прецизен на Роскенета, 16-ти поен на 70-68, 2 минути и 50 секунди до крајот на овој меч. Пелиштар има напад, Цонков изненгува на Лукас, добива блок од Голубович. Лукас, изегува Михайловски на него. Лукас, уште 6 секунди има за напад. Лукас не поентира, но Голубовича прифака топката. Фаулот од Бери, ќе оди на линијата за слободни фрлања. Лукас, таа се извинувам Голубович. Одува Голубович во првиот обид, 9-ти поен. Не и во вториот, останува 70-69. За Охрид, Роскенен. Поентира Бери од втора! Значајни поени на Бери, 29 и вкупно, 72-69. Уште точно 2 минути има за игра во спортската сала Младост. Лукас се ослободи од Тонков, погодува Лукас. 27-ми негов поен. 72-71 за Охрид. Роскенет. Михайловски за Бери. Завршува Бери одново! 31-ви поен за Охрид. 72-74-71. Не беа впишани кочевите на Бери. Уште минута и 36 секунди, но предходно минута одмор за екипата на Пелиштар.
Минута 36. Има до крајот. Глувовича прифака топката. Но Лукас. Сега сите поени. Секоја топка е важна. Лукас за 3. Лукас не реализира. Роскенет прифака. Одличен надпревар на Роскенет. Само уште така да го заврши. Уште 15 секунди има за игра. Роскенет оди директно на Голубович. Роскенет за Бери. Нема фаул, нема ништо. Фаул од Бери. ...74-71 останува резултатот. Две слободни кима за Лукас, најверојатно. Лукас прецизен. 28 поен. Двапати прецизен Лукас, 29-ти. Раскенет, уште минута и 5 секунди. Кенет. Нема поени. Бери играл на мрежата. Нема поени. Напад за Пелистер на 53 секунди од истекот на 40-те минути. Офрид имаше водство и два напади претходно. Не ги реализираше. Лукас оди. Цонков излегува на него. 45 секунди има. Лукас. Лукас. Не реализира. Фауридан Лео. Ке оди на линијата за слободни фрлаје. Бери излегува. Леон е прецизен во првиот обид. Но се поправи во вториот. Седми поен на Лео, 74-74. Уште 35 секунди има до краја на мечот. Минута одмор за домашниот тим.
Zimićevo igra. Roskjenac u top kaušte, 33 sekundi. Ušte 10 sekundi. Roskjenac. Zimić. Ке важат бойните на Зимич! Со фаул! 76-74! Каква изградена акција на... на... на Охрид! Не видов што се случи најдобро, но не, но не важно. Зимич оди на линијата за слободни фрла, јако погоди. Има... ке има плюс 3 Охрид на 15 секунди. Со сигурност има продолжение во своите раце, но... ние секако се надеваме на победа. Затоа сме тука во Битола. Зимишле, прецизен. 76-74, Лукас. Уште 10 секунди. Лукас оди. За 3. Погодува со број 12, Атанасовски. Тројка на Атанасовски за 77-76, да видам што ќе се случи, но веројатно топката му припада на Пелистер Порас, на Охрид на денешниот надпревар. Охрид имаше, да речам, се во своји раце. Имаше напад при 3 поени во 74-71, имаше се во своите раце Охрид. И кривицата за овај пораз може да бара само во своите редови, но има уште секунда и пол, секунда и 200 тинки, ќе направи Охрид сигурно фаул. И тајм-аут, па може оваа секунда да потрае многу долго. Околу времето е нешто, да видам само што е. Околу времето е само неспорно. Дали поминаа 2 секунди откако Левковски ја прифати топката и упати удар.
Сепак Охрид има напад, да. И 3 секунди да да поентира евентуален коша би значело победа. Цонков. Роскенет, оди Роскенет, бие за победа! За победа на Охрид! За победа! За победа за Бог! Браво, момци! Браво, момци! За победа на Охрид во Битола! Штама! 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 Победа на Охрид! Синовела радост во Битола! Синовела радост во Битола! Роскенет е човекот на одлука! Роскенет! За конечна победа! 78-77! Каков трилер надпревар во младост кој завршува во корист на Охрид. Не разбрав најдобро што се случи, но небитно е, небитно е, Охрид победи на денешниот надпревар со звукот на сирената. Роскенет е човек на одлука. Тоа е се драги гледачи од спортската стала младост во Битола. Мислам дека оживавте овој крајно емотивен коментар на Михаил Постоловски. Браво, да!